Брза помош од Кавадарци пристигна во модуларната болница поставена пред инфективната клиника во Скопје. Од вчера се полни и овој монтажен објект наменет за пациенти заразени со COVID-19. Има 15 пациенти кои се од различни градови од Македонија. Модуларната болница има капацитет од 70 легла, во моментот се 15 искористени. На инфективната клиника хоспитализирани се 99 пациенти, од кои 67 се на кислородна поддршка. Стеванович порача до граѓаните да ги почитуваат мерките затоа што капацитетите на болниците се полнат. Таа додаде дека граѓаните кои немаат симптоми да не паничат. Сите оние кои немаат тегоби, кои немаат симптоми, препораката е да бидат дома, изолирани, со витамински терапии и одмор, онака како што им препорачуваат матичните лекари. Сега, јас верувам дека со овие бројки и со овие состојби што ќе ги известувате, дека стравот кај луѓето драматично ќе расте. Немојте да ги пребукирате здравствените институции, сите оние кои немате симптоми или имате лесни симптоми на настинка. Седете дома. Пратеникот Арбер Зибери за ТВ21 раскажува како тешко го поминал вирусот. Тој порачува до граѓаните да се заштитат себе си и луѓето околу себе. Не кам калуар, дека кам калуар шум кеќ, кам чендруар диса дит еден на спитал, прандај те кеми кој дес, ти респектој маса те цилат јан на фути, дhe барам кет период ку притет еде грипи сезонал, е кеми шум афер, те кеми кој дес, мосто громбулохеми на амбиенте тон билура па маска, там бај маскан, дhe па невој мос далим то шетитеми јас. Винко Филипчев вчера во изјава за медиумите напомена дека откако ќе се пополнат капацитетите, ќе биде прогласен полициски час во земјава. Последните денови во Македонија има драстичен скок на заразени со COVID-19 и повеќе хоспитализирани во болниците. Во повеќето други градови пак веќе нема место за нови заболени со COVID-19.